Во 8 часот во Македонија наутро имавме директно вклучување од Охрид, од каде што зборувавме за спасувачите на вода како неопходен сегмент за безбедноста на туристите. И наредниви минути имаме уште едно вклучување од таму покрај спасувачите на вода. Многу битен фактор се и угостителите, од кои директно зависи успехот на туристичката сезона и од друга страна задоволството на туристите кое би било причина за повторно да се вратат овде. Охридско-Струшкиот регион и ова лето се соочува со недостиг на стручен кадар во хотелско-угостителскиот сектор поради тоа што голем број на угостители ја напуштаат земјата и одат на сезонска работа. Како во ваква ситуација, како што е актуелната, ќе се преживее туристичката сезона, е темата која ще утринава ја анализираме со Крста Блажевски, председател на Сдруженијето на хотели, ресторани, кафетерии и автокампови Хотам. Добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма. Добро утро. Воспоставивме конечно контакт до господине Блажевски, имаме тема која што е актуелна и вредна за дискутирање. 2 годишна ковид криза која што донесе сериозни економски реперкусии во туристичкиот сектор, дополнително усложната со актуелната економска криза од почетокот на воениот конфликт во Украина. Се чини наместо туризмот да се крева на ноза, оваа сезона исправен пред уште посериозна препрека. Да, точно така, значи по 2 години тешка работа, тешка и мачна работа нели да се исплива од таа криза, излеговме некако површина и оваа година се соочуваме со некои нови кризи во смисла на резервации од странски туроператори не стигнаа на време затоа што тие се продаваат уште крајот на минатата година и почетокот на оваа година, значи месеците јануар, февруар, март, веќе знаеме што ќе имаме оваа сезона. Оваа година беше поразлична. Значи во тој период не знаевме што ќе се дешава понатаму со коронавирусот, но покрај сите работи еве сега излегува дека интересот поново се враќа, се зголемува, значи почетокот немавме добри сигнали, но сега се добри сигнали и веќе почнуваат да доаѓаат странските туроператори на овие дестинации и тоа е еден добар знак исто така и за останатите соседни држави кои гледаат дека се е безбедно и се одвива во најдобар ред. Околу проблемот со недостатокот на вработени лица, значи во текот на минатиот месец добиваме многу барања од млади кои се на нивна возраст од 16-17 години и пробуваме со нив да ги вклопиме во оваа работа и тоа е еден добар знак што долгорочно да ќе бидат вклопени, ќе учат и ќе може да постигнуваат некакви приходи, да достигнуваат некакви приходи од оваа индустрија. А различни сегменти од тема туризам ќе опфатиме наредниве 15 на минути, меѓу кои дефицитот на работници, но? Првите чартери пристигнаа. Како го оценувате почетокот на оваа туристичка сезона и може ли според најавите кои што ги имате досега да очекуваме успешна туристичка сезона? Што велат вашите прогнози? Секако, значи, ако нема некакви други проширувања на вирусот кои може да спречи во овој момент, прогнозите за сега се дека ќе имаме успешна туристичка сезона. Многу близко до она во 2019 зборуваме за овие месеци, значи мај, јуни, јули, август и септември. Економската криза предизвика раст на цените речиси во секој сегмент на живењето. Тука претпоставувам влегуваат и цените за престој во туристичките центри. Дали станува летувањето луксус годинава за нашите граѓани? Какви се цените еве во Охрид? Летувањето од секогаш било луксус, значи во зависност према примања. Секој ќе си го најде своето карче кај може да оди. Ние не сме ништо поскапи од останати дестинации кои се во околината и тоа што се нуди, тоа што ние го нудиме и тоа што тие го нудат во околните држави, нема никаква разлика. Цените може да се каже да се оскапени, но не се оскапени во толка процент колку што оскапеа сите материјални трошкови. Недостатокот на работна сила во угостителскиот сектор се чини задава дополнителни главоболки. Нашите работници несомнено одат на сезонска работа во странство. Она што ни интересира е како се снаоѓа секторот во моментов. Во моментов, како што спомнав претходно, значи
успеваме добиваме млади деца од 16-17 години кои претходно имале многу малку работно искуство по некој кафич или нешто така, значи со брзи обуки може да допринесат и да помогнат во одредени делови и сектори нели во нашата област, каде што може да помогнат на останатите, на поискусните и така натаму. Значи еден искусен со двајца или тројца понеискусни би завршиле многу поголема работа, него ли само два искусни. И кои струки во моментов се најдефицитарни? Може да се каже дека се сите во нашата област, најмногу се кувари, келнери, чистачки, собарици, помалце рецепција, но негдека и тоа фали. Така да во сите сектори има. Господине Блажевски, платите се секако тема за која што треба да говориме, и ако сме реални ќе признаеме дека во Македонија не може да се заработи од овој сектор како што може во странство, тогаш кој е рецептот да се задржат работниците дома? Темава е многу широка, значи не би навлекувал во тоа. Значи прво да почнеме од инфраструктури и од останати работи кои се добиваат, нели? Ете да спомнеме неколку работи кои последниве 2 години се дешава во околината, да не одиме многу далеку. Овие сектори добија многу поголема помош за да обстанат. Тие не ги одржаа сите вработени 2 години, а нашиве хотели што се во Охридско-Струшкиот регион 95% ги задржаа сите вработени што беа од 2019, значи никој не изгуби работа. Добиваа примања на основ на тоа дека секој хотел можеше да земе кредит и има кредити во овој момент, значи се задолжени, се со цел за да ги задржат вработените, затоа што немаме вработени. Доаѓа месец мај, дел од тие вработени, не голем процент, но дел од тие вработени викаат ние одиме странство. Значи дека се добиваа средствата на грбот на хотелите, не на грбот на државата, поново ќе спомнам, значи беше све во ред. И кога ќе дојде месец мај си одат. Но да го ставиме тоа како посебен проблем за дискусија. Она што е прави атрактивна, се извинувам што да прекинувам, една туристичка дестинација е квалитетот на услугата, но воедно и понудата. И сега, се работили на ова низ годините, Охрид има многу што да понуди на оваа тема, но се работили повеќе, соработуваат ли меѓу себе туристичките работници? Да, соработуваат. Соработуваат. Имаме и состаноци и се нели во текот на можда многу поретко овој период сега, значи јули, август, затоа што секој зафатен и има многу работа, но месециве назад, да кажеме, зимските и пролетните месеци, имаме многу состаноци што треба да се дополни да се направи во самата понуда. Каква е соработката од друга страна со надлежните институции, например Агенцијата за поддршка на туризмот? Имате ли поддршка од нив во вид на некакви економски мерки? Во вид на економски мерки настапите на сајмовите се организирани од страна на агенцијата. Сајмовите, како сајмови, нели, каде ќе се финансираат, таму се земаат штандови кои нели ги плаќаме самите како организации и се надевам дека со таа сума што имаат како сума за промоција, дека си ја вршат нивната работа. Значи тоа е толку. Ако се добие некаква повисока и поголема сума за промоција, за промовирање, тогаш верувам дека ќе има и други начини како да може да ни помогнат. Значи, секако дека би рекол дека таа сума е премала за не зборуваме за една дестинација Охрид и Струга, зборуваме за сите видови на туризам што Македонија може да ги понуди. Но и покрај актуелните предизвици, споменавте уште на почетокот на разговорот, очекувате успешна туристичка сезона, може би не онаа како во 2019-та, но сепак успешна по се ова што се случи. Дали тоа значи дека ќе може да се надомести барем дел од загубата изминативе 2 години? А се надеваме ние и затоа работиме и се трудиме, мораме тоа да го направиме. Мора да испливаме на површина за да одиме напред. И се надеваме дека дел од тие загуби ќе бидат покриени и со
продолжување на сезоната, да, ниска сезона, но со продолжување на таа сезона, би можеле да прошириме со тие семинари и конгреси кои се закажуваат обично есенскиот период или пролетниот период, и да се одржиме и во тој период, па да имаме една многу поуспешна 2023 година. Потенцијалот е многу голем. Може многу да се направи. Спомнавте агенција, јас се надевам дека еден ден ќе имаме Министерство за туризам. Значи, што ќе има многу подетално да се гледа и што може да се поправи. Да не спомнуваме сега кои се целни работи треба да ги направиме, односно тоа да добиеме една повисока класа на туризам, и сето тоа е врзано како да се задржат тие млади што одат надвор да работат. И кога зборуваме еве за идеална туристичка дестинација, многу често на оваа тема Охрид ни е нам како репер за тоа. Каков го замислувате или еве каков го посакувате за 10 години од сега како туристичка дестинација? Еве, само неколку работи ќе спомнем. Прво, чистотата треба да биде непресковена, значи по цела општина, и во Охрид, и во Струга, и во Дебрца, со готов автопат до тогаш, се надеваме дека автопатот ќе биде завршен, функционален аеродром, со паркови, зеленила, цвеќиња, фонтани низ градовите. Замислете, Охрид и Струга немаме ни една фонтана, градска фонтана, а се градови на вода. Значи, водени паркови за деца, да се опфатат сите видови на туризми, и сега ги има, но треба да се крена на едно повисоко ниво. Значи, зборуваме од тие планински туризам, од селски туризам, здравствен туризам и така натаму. Влезовите, излезите на самите дестинации да бидат убаво означени, да се знае дека влегуваме во еден рај, дека не влегуваме во едно обично градче, да се добиваат ефтини кредити, да може секој еден да се вклучи и да било како бизнес или било како дополнување на овој сектор, и дали ќе купи нешто, па не знам, ќе се вклучи во планински туризам, повеќе водичи, професионални водичи и така натаму, и промоција една на многу повисоко ниво за Охрид и Струга, каде што самите градови би биле на тие сајмови присутни и би се промовирале самите дестинации. И уште нешто, кога сме веќе на тема туризам и Охрид, многу се дебатира на оваа тема. Дали Охрид би требало да биде луксузна туристичка дестинација или дестинација за сите? Не можеме да ја направиме само луксузна. Значи, мора да има место за сите граѓани, и има место. Обалата на Охрид и Струга, на Охридското езеро, на македонската страна е скоро 70 километри. Детални урбанистички планови немаме ни 10% од целата таа обала. Значи, помалку од 10% не со детални планови. Ако немаме детално урбанистички планови, не може да се оди напред. Едноставно сите градби се застанати. Цело време се користи УНЕСКО. Значи, УНЕСКО не вика да не се гради, него вика да се гради по прописи и стандарди, за да нема диви градби, да нема некои узурпирани места и така натаму. Значи, хитно треба да се изработат тие детално урбанистички планови, плановите за градба во држава кои се одложуваат неколку пати и не се спремни, и не сме готови, тоа треба сите да го признаеме, значи од најгоре од највисоко до најниско ниво. Штом тоа ќе се среди и ќе се направи, тоа ќе биде еден многу добар старт, како секој еден млад да може да има шанса да почне да работи во било кој сектор, во било кој сектор од господине Божевски, се нуди на овие делови. Кон крајот на денешниот разговор, она што ни интересира е каде ќе летува председателот на ХОТАМ? Секако дека во Охридско-Струшкиот регион, и тоа е како секоја останата година минатите 12 години, и обично во почетокот на сезоната и крај на сезоната пробаме да одиме во блиски дестинации и во повеќе дестинации да видиме која е конкуренцијата и што таму се.
Благодариме за гостувањето во Македонија наутро, за можноста да слушнат и граѓаните како почна туристичката сезона и кои се очекувањата, дали ќе може да се надоместат загубите. Ова е тема за која што многу ќе се зборува во периодот кој што следува.